Таа ги вклучува земјите од, односно проширувањето на земјите од Западен Балкан и, како што веќе споменав, ова ќе биде многу високо на нашата агенда, нашиот главен настан на високо ниво што планираме да го направиме, ќе биде самитот ЕУ Западен Балкан во Брдо на 6 октомври и искрено се надеваме дека до тоа време исто така веќе ќе имаме, ако не одлука, барем една чиста перспектива, односно чисто гледиште, како прашањето меѓу Софија и Скопје може да се реши. Свесни сме дека за вашата земја, за Северна Македонија, главната или може да речеме единствената заслуга како нашето претседателство ќе биде, дали ќе биде успешно, ова ќе биде показател дали можеме да го решиме ова прашање. Не би сакале да чекаме до декември, би сакале да го направиме тоа порано доколку е можно. Не зависи само од нас, мислам дека сте целосно свесни дека има многу актери, играчи во кои што го очекуваат ова решение. Веќе реков неколку пати, нашето претседателство е многу мотивирано да го реши ова прашање, затоа што не само што веруваме дека после двете претседателства сме се обиделе да го направиме, мислиме дека е ставено многу енергија во ова прашање и на крајот не успеа. Мислам дека е време ние сега да направиме во трет обид. Може да се каже дека е една политичка придобивка која е во рамките на Европската Унија за тргање на блокадата од Бугарија. Претставува една порака дека Унијата не ги кренал рацете, не ги тргнал рацете од ова место, туку активно презема работи за да се реши ова ситуација на Балканот.